во СДСМ заседава Централниот одбор на партијата. Предходно седница одржа и Извршниот одбор. Се расправа и за оставката на лидерот на партијата Зоран Заев, што тој ја најави по поразот на локалните избори. Во СДСМ е Јулијана Пешевска. Јуле, има ли информации што е одлучено на овие состаноци? Конечна одлука се уште нема. Извршниот одбор заврши. Сега во тек е Централниот одбор. На премиерот и председател на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Зоран Заев беше пречекан со овации и аплаузи од страна на членовите на партијата. Голем дел од нив дискутираат се уште. Сите му даваат безрезервна подршка и барат тој да не си поднесе оставка. Дел од дискусиите според извори на Телма од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во насока на тоа дека најверојатно на денешната седница на Централниот одбор лидерот на СДСМ Зоран Заев нема да си поднесе оставка, туку тоа ќе го чека во сабота исходот од гласањето за доверба на владата, а дури потоа бил дециден дека ќе ја депонира оставката во Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, пошто ќе отпочнат да течат и роковите за свикување на вореден конгрес на партијата и да се распишат внатрепартиски избори на кој што ќе се избере нов лидер на партијата. Непосредно пред почетокот на седницата на извршниот одбор ние земавме изјави од неколкумина членови кои што навестуваа дека ќе се на денешната седница најмалку ќе се разговара за оставката на лидерот на СДСМ, повеќе ќе се разговара околу изборните резултати, односно резултатите на локалните избори, како и актуелната ситуација околу евентуално ново парламентарно мнозинство. Па тука предлагам да ги слушнеме нивните изјави. Да разговараме за актуелната политичка состојба и се разбира стабилноста на државата и така, локалните избори се разбира. Ке разговараме околу актуелната политичка ситуација во државата, ке разговараме за се тоа на што е интерес на граѓаните, на државата, останувањето на патот по кој што се движи државата, мирот, безбедноста, стабилноста. Најважно е тоа да се почувствуваат граѓаните сигурни и тоа ќе биде дискусијата извршниот одбор и во Централниот одбор како органи на партија. Сметам дека тоа е демократски чин и ние мораме да се навикнеме на такви демократски чинови, но не значи дека премиерот Заев не ни треба. Сметам дека он во овој момент треба за општеството и треба за владење во државата и понатаму. Така да не знам дали денеска на дневен ред ке расправаме за неговата оставка, но сметам дека има побитни теми од неговата оставка. Енергетската криза, економската криза, пандемијата, која што очигледно ќе има нов бран и секако севкупниот предизвик во кој што државата се наоѓа. Непосредно пред почетокот на седницата на Централниот одбор, овде во партиското седиште имаше и мал инцидент кога член на партијата се обиде да влезе и сакаше лично да му соопшти на председателот на СДСМ Зоран Заев да не ја напушта функцијата, меѓутоа тој беше спречен од обезбедувањето. Ние остануваме овде во Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во исчекување на одлуката на Централниот одбор, па доколку има нови информации, повторно ќе се вклучиме во овие вести. Ја слушнавте Јулијана Пишевска за состанокот на партиските тела на СДСМ, на кој се разговара и за оставката на партискиот лидер Зоран Заев.